Да се реактивира бесплатниот ден за користење на услугите на бањата Кежовица, побараа штипските пензионери во контактната емисија на телевизија Стар, песна или проблем. Напоменаа дека до пред пандемијата истиот важел, но короната, според нив, и ставила катенец за нивен слободен влез. Пред ковидо, во бањата еден ден пензионерите има бесплатно покапање. Добра. Сега, нашти ковид ситуацијата, зошто не се продолжи со еден ден бесплатно бањање на пензионерите? Директорот на јавното предпријатие ИСАР, Трајче Здравков, појаснува, денот не е укинат. Согласно програмата на јавното предпријатие ИСАР, пензионерите со пензионерска легитимација и со лична карта слободно во денот вторник може да ги користат банските услови. Услуги, значи задолжително е да прикажат легитимација дека се пензионери и лична карта за да се утврди идентитетот на пензионерот, за да нема некакви злопотреби со картичките. Така да продолжуваме да функционираме така, не е укината таа одлука и исто да ќе продолжи да важи и за наредната 2023 година. Од ДИСАР не размислуваат за укинување на оваа поволност. Напротив, се прават планови како истиот да се збогати со давање на други услуги во доменот на работата на бањскиот комплекс Кежовица.